Тиквеш загуби од Еврофарм Пелистер 21-38, можеби повеќе од очекуваното. Што беше пресудно за вака убедливата победа на битолчани против Тиквеш? Пред се, сакам да кажам дека беше многу лош меч за нас. Лошо влегување во него, доста грешки во напад, во одбрана и мислам дека тука беше клучното да се случи тоа што се случи од тој голем резултат. Се надам дека ќе се поправиме, сега се овие тие турнири каде што практикуваме, пред се сме многу нова екипа, нови играчи, нов тренер, дојка да ги склопиме коцките. Ќе биде малку тешко, али сепак има време до првенството да се надоградиме и да направиме повеќе од тоа. Знам дека можеме да го дадеме тоа што денес не го дадовме, ама се надеваме во иднина ќе се поправиме и ќе напредуваме како тим и екипа. Лани Тиквеш избори опстанок во плейаут, сега годинава со малку реновиран тим и со нов тренер. Кои се сега амбициите на клубот? Па, амбициите беа истите како и лани, пласиран во плейоф. Се надеваме дека ланската неостварена желба ќе ја оствариме оваа година. Со новите играчи, да. Фала ви и вам.